Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме рости од компири. Рости од компири е едноставен рецепт со компири, чие потекло е од Швајцарија. Рендани компири, добро зачинети и пржени бавно за да се добие вкусен ручек или пак појадок. Овде ги сервираме со јајце. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба 2 големи компири, 2 јајца, зелена салата, сол и бивер и маслиново масло. Почнете ја подготовката со рендање на компирите. Прво изрендајте ги, но тоа не е необходно ако користите млади компири. Убаво измешајте ги ренданите компири со сол и бивер, поминувајќи ги компирите низ раце неколку пати за да се уверите дека се убаво измешани. Поделете ја смесата на 4 еднакви дела и почнете да загревате масло во тавата. Истискајте ги купчињата смеса од компир со раце за да го отстраните вишокот вода. Ова е исклучително важно, бидејќи во спротивно ростите нема убаво да се испржат. Пржете ги на среден оган. Сакаме ростите да се испржат однатре и да потемнат однадвор. Ако ги пржиме пребргу, нема целите да имаат рамномерна текстура. Повремено превртувајте ги. По неколку минути ќе бидете сигурни дека ростите убаво се испржиле однатре. Извадете ги од тавата и ставете ги на кујинска салфетка за да се исцеди вишокот масло. Едноставно испржете јајце. Во овој рецепт можете да ставите и поширано јајце. Време е за сервирање. Едноставно сервирајте ги ростите на основа од зелена салата. Ставете 2 рости со пржено јајце покрај нив. Ова е одличен едноставен појадок или оброк кога немате ништо дома или кога сакате нешто топло и вкусно. Во ростите можете да ставите и кромид и билки за да добиете поинаков вкус, а зошто не би ги пробале со пашканат или сладок компир? И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријатели, сподели.